Симона Трајкова, дипломиран економист, е една од 50-те млади лица која успешно го заврши курсот по сметководство организиран од Агенцијата за вработување. Јас лично имам позитивно искуство од овие обуки, благодарение на овие обуки и Агенцијата за вработување, кој што ми го овозможи да бидам дел од истите. Јас денес сум вработена личност во сметководствено биро и сум горда што сум дел од една таква организација. Проектот на АВРМ опфаќаше реализација на обуки за сметководители и негуватели на стари лица во домашни услови. За обука во Штип аплицирале 91 лице, но истата успешно ја завршија 51. На ниво на држава, во проектот беа вклучени 140 млади невработени лица, а обуките ги спроведе Полипроект. Проектот траеше 4 месеци, од кои 2 месеци беше теоретска настава, 2 месеци практична настава, со кој ние сме презадоволни од постигнатите резултати кои ги предвидува програмата, верифицираната програма, односно се достигнаа сите компетенции кои се предвидени со неа. Обуката за сметководители и негуватели е една од четирите компоненти спроведени во текот на целиот проект. Практикантството како една одлична можност за младите лица до 29 годишна возраст да се стекнат со работно искуство во реални услови кај соодветни работодавачи. Понатаму, другата компонента е обука за побарувани занимања на пазарот на трудот, како и обука за напредни IT вештини. Третата компонента е обука за претприемништво и четвртата компонента е обука за подготовка за вработување и вештини за барање на работа. Освен во Штип, вакви обуки се одржаа и во Берово. Таму за нив аплицирале 39 млади невработени лица, а со сертификат се стекнале само деветмина од нив. Инаку, обуките за млади невработени лица ги реализираше Агенцијата за вработување преку грант од ИПА програмата.